УПОС ги повика Кацарска и Бесими да најдат решение за запрената исплата и на дополнувањето на платите на вработените во Министерство за финансии. Денеска пред Уставен суд повторно излегоа на мирен протест. Деановски ја отфрли вчерашната изјава на председателката на Уставниот суд како целосно неоснована и праша дали вработените во Министерство за финансии треба да ги враќат парите од зголемените плати. Целосно се неосновани наводите што ги кажа председателката на Уставниот суд на вчерашната пресконференција со новинарите. Значи, она се повикува дека терминот на дополнување, што е искористен во Законот за буџети, бил застарен и термин кој не постои во правна терминологија, што не е точно. Моментално имаме над 4 закони во јавниот сектор, каде што се користи овој термин на дополнување на плата и каде што колегите си ги земаат платите со години и со години наназад. Така да се донесе времена мерка со која што ќе се замрзнат плати на вработени само за еден термин, е нешто што председателката на Уставниот суд треба да го оправда во носењето на одлуката, конечната одлука на Уставниот суд. Председателот на Сојузот на синдикати на Македонија, Слободан Трендафилов, рече дека единствениот виновник за проблемите со платите во јавниот сектор е Уставниот суд. Уставниот суд е единствениот виновник за сите проблеми со платите на вработените во јавниот сектор по подпишувањето на Обштиот колективен договор за јавниот сектор и по месец септември. Од една причина, за себе одлучија со брзина на светлината да се ги зголемат нивните плати за 78%. Со брзина на светлината одлучија и да ги стават во мирување платите на овие колешки и колеги, односно 30% зголемување на нивните плати. Од друга страна, во нивните фиоки стоат иницијативи на синдикатите во поглед на Законот за работни односи за нечовечки 72-часовна работна недела. Од Уставен суд возвратија и ги отфрлија како што велат сите обвинувања упатени кон Кацарска и кон судиите од страна на председателот на УПОС Стрпе Деановски. Посоченото лице првенствено вработените кои ги представува, а потоа и сите останати граѓани, ги доведува во заблуда со изјавата. Наместо да дебатираме со председателката на Уставен суд и министерот за финансии внатре, ние дебатираме преку вас медиумите. Недозволиво е да се преодицира каква ќе биде конечната одлука. Вчера председателката на Уставен суд Добрила Кацарска рече дека во конкретниот предмет нарушено е владеењето на правото со категоријата вработени што добија не додатоци, туку дополнување на платите. Вработените од финансии денеска возвратија дека ќе протестираат се додека не го постигнат тоа што им следува, по висока плата.